Секторот за внатрешни работи Битола, заедно со Надворешната канцеларија за криминалистички работи во Прилеп, до Основното јавно обвинителство поднесе кривична пријава против три лица, лицето СР, 22 години, МТ, 24 години и АМ, 22 години, сите од Прилеп, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело насилство. Казниво по член 386 од Кривичниот законик на Република Македонија. На 18.3.2018 година, околу 03 часот, во ноќен клуб во Прилеп, пријавените физички го нападнале лицето ФПА, удирајќи го со клоци, тупаници и стаклени шишиња во пределот на телото, влечејќи го по скалите во ноќниот клуб. Потоа, оштетениот се здобил со повреди на телото, пошто отишол во градска болница Борка Талевски во Прилеп, каде му биле констатирани тешки телесни повреди и е задржан на понатамошно лекување. Од страна на судија на претходна постапка, на првите двајца пријавени одредена им е мерка притвор во траење до 8 дена. Секторот за внатрешни работи Битола, заедно со Надворешната канцеларија за криминалистички работи во Прилеп, до Основното јавно обвинителство исто така поднесе кривична пријава против четири лица на возраст од 30 до 42 години, сите од Прилеп, заради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело насилство, казниво по член 386 од Кривичниот закон на Република Македонија. На 15.3.2018 година, околу 22 часот, во угостителски објект во Прилеп, сопственост на ГР, додека тој седел со 16-годишна девојка од Прилеп, влегле пријавените и почнале да го удираат по главата и телото, додека МД вперил пиштол кон девојката и се заканил да не пријавува во полиција. Од страна на итната медицинска помош, ГР префрлен е во градската болница во Прилеп, каде заради сериозноста на повредите е префрлен во комплексот клиники во Скопје.